Додаток за домување. Правото на додаток за домување се обезбедува на материјално и стамбено необезбедени лица. Материјално необезбедено лице е корисник на гарантирана минимална помош и лице кое до 18 годишна возраст имало статус на дете без родители и без родителска грижа, односно и по престанување на старателството, а најмногу до 26 годишна возраст. Начинот на остварување на правото на додаток за домување за корисници на гарантирана минимална помош ги определува Советот на општината на градот Скопје и на општините во градот Скопје, а за лице кое до 18 годишна возраст имало статус на дете без родители и без родителска грижа, образецот на барањето, потребната документација и начинот на остварување на правото на додаток за домување ги пропишува министерот. Средствата за остварување на правото на додаток за домување се обезбедуваат од буџетот на општината, на градот Скопје и на општините во градот Скопје, односно од буџетот на Република Македонија. Средствата за остварување на правото на додаток за домување може да се обезбедат и преку донации, кредити и слично.